дојдовте и добре дојдовме повторно во градот на Белото езеро, на базиликите, фрескоживописите и иконите. Само во првата средба не можевме повеќе, а камоли се да кажеме за неговите и таги и радости стопмени во песната. И со радост ја прифативме оваа наша немоќ и повторно дојдовме во градот на Климент и Наум, градот благословен и од Бога и од сите светији. Вистина е вистина, ви вела. Очи лено мори, а твојата насмевка како сонце не грее, почитувани гледачи, на мое и ваше задоволство.
Имам едно мило, мило девојче, а името е Мила. Мила, збори на микрофонот, Мила. Мила Тренеска. Мила Тренеска. Еве ќе докажуваме по патот на песната, движејќи се по патот на песната, дека во нашава Македонија имаме толку прекрасни деца, што прекрасно ја пеат македонската песна. Добро ни дојде, Мила. Добро ни дојде. Како се? Супер. Супер. Па да. Дали некогаш викаше, леле, ќе запеам ли меѓу овие прекрасни професионални музичари? Да. Нели убаво? Чувството е прекрасно. Супер, да. Еве да се представиме, ти си од Охрид? Јас сум од Охрид, имам 13 години. Од кога пееш? Пеам од првиот настав беше на моите 5 години на фестивалот Распеано рибарче во Охрид. Така. И после продолжи настапи и така. Ова ти е прв вака сериозен настап. Да. И одлично го владееш, да знаеш. Благодарам. Така, супер. Дали твоите другарчиња покрај тебе, нака баш еве, ми интересира да ги кажеме на оние сите кои не гледаат помладата генерација, ја негуваат македонската музика, ја сакаат македонската песна. Да. Така? Да. Ким докажеме дека ја сакаат. Да. Еве, како деца како тебе, тоа го докажуваат и ќе го докажуваат и имаме што да покажеме. Добро, ние ќе си го продолжиме муабетот. После сега ќе испееме една песна која ми изненади, одамна не сум ја слушнал, Виолета Томовска ја испеа на времето, ја снимаше таму 60-тите години, Ох ти момче, ох виѓен.
Песна е предизвик за многу професионални пеачи, а камо ли па за деца како тебе. Секоја чест. Благодарам. Да ми кажеш, од каде ги научи овие песни? Дали некој мама, баба, некој те учеше? Или желбата голема е? Па во раните 60-ти години, мата баба се занимавала со пеење и од неја јас го наследив ова изгледа. Браво за баба. И песните си ги учев сама и со помош на мајка ми и одев на игра и уште се уште дам на играорна и така. Ги сакаш македонските песни, да. Сине ти света точињата како да. Ги пееш и колку убаво зборуваш кога зборуваме за убавата македонска песна. И да продолжи да ги сакаш, зашто децата како тебе се пример за сите останати деца како треба да си ја сакаат својата убава македонска народна песна. Сонце. Бубна, браво!
Југо, добре дојде. Доктор Најдов, не ви благодарам на поканата. Чест ми е да бидам во вашата емисија, поради што вие секогаш негувате македонската традиционална музика. Иако не позаборавена, ама се надевам дека со вас ќе вратат македонската чалгиска музика. Токму така и чалгиската, и изворната, и онаа правата народна, и ново компонираната, вистинската народна. Значи, затоа ја направивме патот на песната, ќе се движи онаму каде што е вистинската вредност на убавата македонска песна. Ти живееш за музиката и од музиката. Да, имам доста свирки, значи работам заедно, имам јас едно изненадување. Да, работиме заедно со професорот Ацо Тасески, кој што ќе го повикам на сцената, да дојде да се запознаете и да отсвири нешто. Thank you.
Ако некогаш некој ви зазвони или ви тропне на порта, отворете му. Може би е тоа нашата музичка патрола. Охридското езеро. Инспирација за садиловци. Па и сите оние после тоа што дошле. Што ја свират она убавата тругадурска музика. Патувајќи по патот на песната, ми кажа дека има една баба Филипина, или како милува да си ја викат баба Фила, дека нема слава кај што не запеала. Годините може би стиснале, меѓутоа, како викат, песната секогаш е тука присутна. Па да ја чуја. Многу ми е мило што ете се запознавме и те запознав и лично, слушно многу за тебе. Вика, нема слава, нема вика роден ден свадба, нема, а да не запеи. Строј свадба сегде. Иначе сој сме голем, стројој свадби. Колку сакаш? Дај Боже, нека ги има. До века, и зато ми го држат гласов, не можам сегде одам. Ми кажа дека прв пат си на телевизија и малку име, немаш трема, супер си да знаеш. Не. Да, убаво, убаво. Ама сега, тоа е, ке пееме, нема нешто. Ке запееме, точно. Баш за тоа е, затоа и ова емисија е токму така. Ние се движиме по патот на песната и бараме луѓе кои што ете да си ја остварат желбата, барам да ги достават нешто вама нешто. Бидејќи те знаат тука по Охридов, дека пееш, може ти има по некои приватни снимки, меѓутоа ние сакаме да оставиме. Ете еден наманет и за младата генерација, дека имаме луѓе кои што пеат и стари песни, кои што се не се заборави. Песната не се заборави. Јас постојано велам дека во песната е запишано и нашето бите. Oh,
Завршува денешното патување по патот на песната. Но дружењето со Охрид нема да застане тука. Се гледаме наскоро повторно.